И као сте цекови, добре доовте во ова видео кај што ќе ви раскажам све како пројде на мечот јас против Хец. Значи да, дечки, кој не знае, јас и Хец правевме биг меч на TikTok. Исто така кој не знае што е тоа биг меч, значи биг меч на TikTok е да се надпреваруваме, да видиме кој има повеќе гледачи, кој повеќе ќе му донираат и се тоа. И буквално на 9 февруари во 21 часот правевме меч и за жал јас изгубив. Значи, тој победи за жал и сега ќе ви раскажам све, буквално самиот почеток до сега, буквално мислам до вчера, бидејќи денеска го снимам видео, а утре ден ќе објавам, значи до 9.2 ќе ви раскажам све што се деси и буквално имам многу закажување, така да не доволекувам многу, можеме започнеме, а пред да започнеме не заборавајте да оставите лайк, субскрайб и да уклучите звончето за да може да ме гледате во идејата и поздрав до овие три души тука. Ако сакате вас да ме поздравам во следното моето видео, пишете во коментар хештег Христцеко и можеме ние да започнеме со тоа како пројде мечот и све тоа. Значи, дечки, прво беше, не знам, мислам дека сабота, ама не оваа сабота што беше, значи недела беше мечот, не таа сабота, туку таа минатата сабота или недела беше, не сум сигурен баш, ама знам дека Хец правеше меч со Велјан Влогс. И правеа таму меч, јас бев таму од ке Велјан сраната и размислувам и викам, ајде као да направам јас меч или биг меч со Хец. Значи, пишувам таму ке Велјан да му каже на Хец и Хец као вика као, окей, ај ке се договориме во DM. Добре, после лайвот му пишувам на порака таму ке него, му пишувам као, здраво, добар ден Хец, сакаш ли да направиме заедно биг меч, да организираме ова? И тој ми пиша као може и ми каже исто така и време, значи на 9 февруари во 21 часот. И во ред, као и после, знам, не утре дента, туку другиот ден, тогаш беше вторник, и тогаш се договоривме као да во исто време да објавиме видео и јас го објавив тоа видео и исто така и тој го објави и моето собра 1900 лајка, мислам дека на неговото 1500, мислам сега има толку, сега не знам колку ќе има во иднина, али сега има толку и добро се сеќавам дека јас исто така ставив да се регистрират, значи да може да се регистрират за да ми влезат на лајв, за ги посети TikTok дека ќе правам меч и верувале или не ми стигнаа 700 луѓе, значи 700 луѓе се пријавија на тоа како регистрирано, а Хец не стави таква, значи тој само објави видео, не стави ни таква за регистрирање ништо буквално. И добро, као викам, ајде ќе видиме колку ќе има гледачи. Ја очекував дека ќе има 400 гледачи, значи 400 највише, макс 400 и 500, така нешто, 400 или 500 гледачи и викам ајде толку ќе има 100% и се надевам дека ќе го победам. Сега не бев стварно многу сигурен дека ќе победам. Буквално не мислев дека ќе победам, али можеби, али не, некако повеќе бев на ке не дека он ќе ме победи. Такво чувство имав буквално, така да за жал ме победи, али полека. Ќе стигнеме све како се организираше и тоа, значи добро, тогаш кога објавивме тоа видео како што кажав, све тоа јас ставив тоа за регистрирање и мислев дека ќе има еве 400 гледачи и потоа во петокот исто така јас правев лайв како припремање за мечот и кажував исто така дека ќе дадам 50% од тоа што ми гифтале на некој на giveaway. Тоа за жал нема да се деси, бидејќи одлучив да донирам на стримери со 0 views, значи да снимам такво видео, исто така и тој ќе снима такво видео и јас. Така да се одлучив за тоа видео да го правам, бидејќи стварно многу малку коинци имам добиено од лајвот, така да многу малку имам добиено и за тоа ќе правам такво видео, он има доста повеќе добиено, али добро, ајде ќе стигнеме полека. Значи, исто така тогаш нели како што кажав на лајвот ќе дам 50%, така кажав и за жал нема да дадам. Ама добро, нема везе тоа. Значи, петокот добро стримав што стримав и лајвав, како кажеме дека лајвав, значи лајвав тогаш во петокот и добро, потоа си легнав да спијам и што еднакво сонував како беше мечот, ама како не сум го правил мечот. Еве ќе го раскажам и овој сон, дечки, значи многу чуден сон. Исто така и на Хец го немам кажувано, некој само го имам кажувано. Така да, многу интересен сон, значи еве сега ќе го кажам. Значи, било тоа недела кога го правев тој меч и јас добро сум уклучил камера, значи тогаш било 5 минути до 21 часот, значи 20:55 било кога сум го правил, кога сум го сонувал, мислам, не знам колку било кога сум спијал, али тогаш кога сум го сонувал, толку пишувало на мојот телефон. И добро, јас уклучувам као. Бев тогаш под црвениот дуксер, значи црвениот дуксер го носев, на лајвот не го носев, буквално вчера кога го снимав лајвот, не го носев, или вие кога го гледате ова завчера било лајвот, значи
Тогаш не го носев, друга кошула носев, значи не го носев тој црвен дуксер. Добро, нема везе што сум носел, важно тогаш сум сонува како го снимам тој меч, значи уклучувам 20 и 55 и уклучувам и вака, значи вака уклучувам и гледам одма 10, па 20, па 30, па 40, 50 души. Викам, окей, зошто толку брзо идат као? И потоа иде 100, 200, 300, 400, 500, 1000, 5000 и така све до милион гледачи. И јас вака гледам, знам, сум се гледал тогаш на камерата, вака гледам таму кај колку гледачи имах, вака гледам и потоа ми стига известување од TikTok, не можеш да имаш ти толку многу гледачи. Викам, што? Зошто толку не можам да имам? И као пишува таму ОК, ја го кликам тоа ОК и ме враќа на 300 гледачи. Добро. И окей, као 300 гледачи, ајде. И викам као, ајде ќе правиме меч денеска со Хец, се надам дека ќе го победиме и добро. И потоа чекам да дојде као 21:00 да го прифатам него, мислам да го инвајтам да правиме меч и добро доаѓа 21 часот и тој уште не уклучува лајв. Значи тој уште не уклучува лајв и добро чекам 5-10 минути, после му пишувам, му звонам, тогаш на стариот телефон му звонам, покога не го стариот телефон, се сеќам дека сум имал негов број. Значи тој не ми има даден на негов број и као му звонам на ова и тој не крева буквално ништо. Буквално помина више 20 минути, 21 и 20 беше и буквално тој уште нема прифатено, мислам нема упалено лајв што е најако. И добро викам дечки, ајде јас гасам лајв, гледам дека од него го нема и добро, јас изгасив лајв. И потоа као легнав тука, се сеќавам на мојот кревет и као скрова по TikTok и ми искача негово видео и вика као Христи, као ти си пика, као ме псуеше буквално и сега ќе го цензурирам тоа што псуе буквално и ме псуеше буквално и потоа зема патличан и го гајаше телефонот со патличан буквално. Буквално онака чудно нешто икат и буквално го гајаше телефонот и тогаш ја станав и викам као и среќа ова беше сон. Буквално го сонував тоа и не ми се веруваше дека го сонував. Добро, потоа беше таму сабота и сабота исто така правев вака лајв и го кажував тој сон, тогаш беше 60, мислам дека 60 луѓе имаше на лајв и добро као го кажував тогаш тој сон и помина тоа времето што помина и пак спиев, после тоа не сонував ништо и дојде недела или кога го правев мечот. И добро, исто така тогаш уште едно видео направив да ве подсетам дека ќе има пак меч и добро го објав тоа видео и сето тоа и потоа дојде време да го направам биг мечот. Значи сега не е ни сон, ни ништо, буквално сега е реалност, значи реално да го правиме мечот. И добро, као беше, се сеќавам 20:50 кога го упалив лајвот, значи со кошуа бев све тоа, значи нема збор дечки. Уште девојка што не си фатив, значи све друго. Не, шал на страна дечки и добро, као упалив тоа лајв и као се сеќавам дека дојдоа неколку души, мислам дојдоа 50 души као прво и потоа јас влегов тука, значи влегов со музика што е најако. И добро као, после го најави лајвот као здраво дечки, денеска ќе има меч со Хец, се надам дека ќе победиме и се тоа. И добро после почна да се качуваат гледачи као 100 гледачи, 150 и прв пат мене, значи највише ме гледале, значи пред мечот највише ме гледале 150 гледачи. После мечот, значи ќе ви кажам колку имало највише гледачи. Значи добро, после 150 и 200 се качија, па 300 и после и Хец упали лајв. И гледам таму буквално ухоз дека упали лајв. И ми стигаше дека не може да се инвајтне, не знам нија зошто, али нема везе. Добро, после 300, 400, 500, све до 1200 гледачи највише имав на лајв тогаш. Значи, 1200 гледачи мене да ме гледат у исто време. Тоа е нереално буквално. И добро, као дојде 21 часот и мене горе ми пишува као 21:06 ми е стајано да правам меч. Добро, окей. И као чекаме, као пишав тогаш горе дека 21:06 ќе правиме. И добро, чекам 21:06 да дојде. И дојде 21:06 и не може уште да се прифати. И јас тогаш дечки се изнервирав. Таму у чат пишуваат као ти не смеш да прифатиш и као Хец ти викал дека ти се плашиш. Ја толку дечки се изнервирав, као толку беше готово. Значи, 1000 ме гледат. Јас се изнервирам, буквално ми се слоши на еден момент. Буквално неубаво се чувствував, буквално и сега му звонев и на Хец, на Инстаграм му звонев, зошто не зошто ова, буквално изгасив и лајв, и пак уклучи лајвот, и пак не кеше.
и буквално не знам зошто. И буквално се нервирав, буквално сакав да, не знам, да рипнам од тераса, буквално. Нема да рипам, стварно не рипна стварно, али буквално така бев изнервиран многу. И единствено што сакав е да се одржеше мечот како што треба. Значи ја и да изгубев, не се жалам што изгубив. Буквално единствено што сакав е да се одржи мечот. И буквално не кеше да се одржи. Мислам, не можеше нешто да се прифати, не знам нија зошто. И потоа дојде еден балканец, значи балканец се подпиша, мислам дека на TikTok, балканец 25, значи ќе ви ставам тука юзерним, еве тука како е подпишан, да го фоловнете, бидејќи стварно тој ни помогна да се одржи мечот како што треба. И добро и као ми пишуваат у чат дека да го фоловнам балканец 25. И ја добро пишувам како да го фоловнам. И потоа тој ме става у меч со хец и ме става и тогаш можевме конечно да правиме меч и као се заблагодаривме на него и така почнавме да правиме меч. И добро као почнавме и као прво бевме исто со вакво со поени. Можда малку ме водеше, односно многу малку можда ме водеше. И добро, као и потоа беше специјална мисија, значи треба да напуниме вако да ми донират по една ружа и треба 13 да ми донират. Ке него донира од прва, значи одма му донира на него, а на мене за жал само 11 души. Значи 13 требаше, а мене само 11. И јас, за жал, тоа не го испунив. И потоа него пута 3, значи све што ќе пратат на све што ќе му донират, по 3 му се важи. И добро се сеќавам дека му донира галакси, една автомобил му донира, знам и лебед му донира, и буквално 500 глупости му донира, а мене буквално ништо. Мене ништо никој не ми даде, брат. И на крај тој ме победи 18.000 спрема 3.000. Значи јас бев 3.000, само 3.000 поени имав, а тој имаше 18. Ама нема везе, не се жалам што изгубив, важно се одржа биг мечот како што треба. Буквално не сум љут и тој заслужува, буквално и снима и на YouTube и на TikTok. Мислам, ретко ставуваат на TikTok видеа, а повеќе на YouTube, бидејќи стварно многу се труди дечкото на YouTube. Имате балонче од неговиот канал, значи тука негде ќе ви оставам балонче од неговиот канал, да го субскрибнете, да го поддржите Хец. Буквално многу се труди, многу снима, многу све тоа, така да заслужува поддршка искрено. И тогаш се сеќавам дека тогаш ме гледа мене 1000, а него му гледа 1500 души. Буквално 2500 души у исто време не гледа. Буквално мислам дека го срушиме рекордот у Македонија со највише гледачи. Буквално, дечки, сакам да ви се заблагодарам и на мене што ме држивте толку, буквално 1000 да ме гледаат. Буквално и кога почнав да снимам, кога сум почнал да снимам на TikTok до 2021 година, не сум очекувал дека ќе ме гледаат 1000 души од еднашка, буквално. Тоа ми било нереално и се сеќавам дека буквално првиот лајк што сум го добил, првиот views, толку сум бил среќен, толку сум скокао среќен, толку сум бил среќен. Буквално не можам да опишам колкава среќа сум бил кога сум го добил првиот мој views, првиот мој лајк, првиот мој follower. Нереално, буквално. И потоа понатаму кога станував попопуларен и све тоа, и еве дојде време 1000 гледачи да имам на лайвстрим. Ви благодарам многу, дечки. Се потрудивме ние на вечер да го победиме, ама за жал не успеавме, тој не победи, ама не се жалам, уште еднаш ќе кажам дека не се жалам, пак добри бевме. Битно, не се исплашив и мислев дека ќе победам и бев јак, ама за жал не победив, изгубив, ама више среќа нареден пат и плюс ова ми даде уште поголема мотивација да терам понатаму, да снимам уште подобри видеа, уште подобри лајвови и сето тоа. Буквално нема никогаш да заправам, мислам не никогаш, не вели никогаш како што би рекле, ама буквално ќе терам се одека можам и се одека сум моќен и се одека ме поддржувате и сето тоа. Буквално уште еднаш ќе ви заблагодарам и тие што не бевте со мене, пак мене 2500 гледачи, буквално он имаше 1500, а јас имам 1000. Буквално 2500 гледачи да ме гледат во исто време, тоа буквално е нереално за мене, мислам за мене е нереално. Буквално многу убаво беше тоа чувство и јако изгубив, пак тоа е што е буквално. Ама нема везе, дечки, ете, раскажав тоа све што можам да раскажам, што сакам да раскажам и се тоа да ви се заблагодараме уште нешка дека да ме гледа тогаш и знам дека некој не гледа, некој праша као кој победи, дека не гледале и буквално ако ме гледа баш сите ќе имав 2000 пример гледачи и тоа уште подобро ќе беше, али ме гледа 1000 и тоа е добро искрено. Јас очекував дека ќе има 400 гледачи, макс 500 гледачи, ама мене дупло више.
Znači duplo više da me gleda, to je stvarno okej, dosta da se zabлагодарувам. И ето, тоа што кажав, тоа што сакав да кажам за биг мечот што се деси. Во иднина ќе следуваат уште вакви креации, мечови, видеа и све тоа уште повеќе ремек дела да кажеме. Така да, ете ви благодарам што изгледавте и ова видео до крај, се надевам дека ви се допадна, а ние се гледаме во следното видео. А од тогаш, чао!